Се наоѓаме на граничниот премин Деве Баир кон Бугарија. Токму тука, од 12 октомври годинава ќе започне со употреба новиот Entry-Exit System, или скратено ЕЕС, кој што ќе се применува на сите гранични премини и аеродроми во 29 земји од Шенген зоната. ЕЕС се однесува на патниците кои што доаѓаат од земјите кои што не се членки на Европската Унија, така што процедурата ќе треба да ја поминуваат и граѓаните на Република Северна Македонија, како и граѓаните на САД, Велика Британија, Турција и уште многу други земји. Досега границата ја поминувавте само со пасош. А сега, при првиот влез во земјите од Шенген зоната, граничниот службеник ќе ги земе вашите лични податоци, ќе ве фотографира и ќе земе отпечаток од прсти. Воведувањето на системот започнува од октомври годинава, а неговата целосна примена треба да заврши до април 2026. Процедурата е бесплатна, но потребно е повеќе време да се мине низ неа. Затоа е потребно патниците да го испланираат своето патување. За ова, но и за останатите детали, може да дознаете на официјалната веб страница.